Штипски ИСАР ги прогласи најдобрите работници. 12 вработели во предпријатието добија признанија за особено залагање и несебична работа изминатава година. Работаме на специфична област, па може би имам привилегија како жена да луѓето посебно посветат внимание на она што го да го работам, дури може би да ме пратат во низа, да речеме, работни задачи заедно со мојот тим од 20-30 луѓе. Освен дополнителна мотивација за работа во иднина, ваквото признание значи поголема одговорност. Ова е награда за респект, но и награда која му врзува мене и целиот правен сектор да продолжиме со уште поголемо залагање за законито работење на јавното предпријатие. Сепак, за да ги добијат признанијата, вработените вложиле многу. Тие знаат да го скратат своето слободно време или да останат доцна во ногта, за да некој дефект кој што се јавил на водоводната мрежа да може да го останат. Значи, јавното предпријатие и вработените се трудат максимално. А резултатот е успешно функционирање на предпријатието во сите негови сектори. Ние ова година немахме проблеми со водоснабдувањето. Иако имахме и пеколни денови, горештени. Комуналната хигиена е на завидно ниво. Бањата функционира совршено, така и со градскиот пазар. Чистотата во градот гледате дека е на завидно ниво, а да не забораваме дека паркови и зеленило совршено ги одржуваат сите зелени површини во нашиот град. Едноставно финансиската состојба на тоа предпријатие е доста стабилна. Ги враќаме долговите на време, набаваме нова опрема, инвестираме. Ангажманот на вработените заедно со успешното менаџирање резултираше со успешно завршување на календарската година. Ова година е рекордна за јавното предпријатие ИСАР и финансовите резултати се повеќе од позитивни. Тоа се должи на несобичната помош која имаме од градоначалникот на општина Штип, се должи на несобичната помош на сите вработени во јавното предпријатие кои денонокјо се ангажираат да работат и се надевам дека ќе продолжи овој тренд на активност. Најдобрите работници ИСАР ги прогласува втора година поред, што значи дека предпријатието создава нова традиција.